Почитувани добар ден и добре дојдовте во Само вистина. Вечерва во студиото се Бисера Костадинова Стојчевска, поранешна пратеничка за култура, министерка за култура, сега пратеничка на СДСМ, и Бране Петрушевски, пратеник на ВМРО ДПМН. Добре дојдовте двајцата во Само вистина. За почеток со вас, Петрушевски. Имавте двојна победа како ВМРО ДПМН на изборите на 400.000 гласови. Од она што досега го сработи владата, сметате дека го исполнивте очекувањето на граѓаните? Па 15 дена, 3 недели како сме власт, како имаме влада во Република Македонија, сметам дека остваривме и повеќе од она што се очекува. Едни од носичките наши изборни ветувања се веќе реализирани, тоа е дуј во опозиција. Гледаме дека си седат во опозицијските клупи и не се случи никакво чудо во Република Македонија, како што претходно имаше најави или мислења или критики од одредени политички субјекти. Имаме влада која што ги среќава скоро сите меѓународни дипломати, иако претходно беше зборувано дека ВМРО ДПМН е било изолирано, гледаме дека не е така, имаме секојдневно средби со разноразни дипломати. Носничкото ветување за линарно зголемување на пензиите, кое што исто така беше критикувано, дури како невозможно во Република Македонија, веќе реално се прави. Ребалансот на бюджетот, првите 2,5 дена линарно зголемување ќе почнат во септември годинава, следното во март. Исто така, преку ребалансот се алоцира средства за голем број на други ветувања кои што ги имаме во нашата програма. Пред се тука акцент ставаме на 250 милиони евра, пари за општините, некако до сега селективно онаму каде што владата мисли дека треба да ги даде, туку по формула на сите општини подеднакво. Тоа се пари кои што ќе се користат за нови училишта, канализации, водоводи, асфалтирање на патишта и така натаму. Гледаме сериозни странски инвестиции, 3 недели власт, веќе трета инвестиција, така што мислам дека и повеќе од она што го очекувавме, за 3 недели ние го реализиравме, меѓутоа апсолутно не застануваме тука. Планираме комплетната програма и сите оние ветувања кои што ги имаме дадено пред граѓаните во предизборниот период да бидат реализирани. Со оглед на тоа, Стојчевска, колку сообштенија на ден си препраќате со ВМРО, ДПМН, некако се чини дека сте многу незадоволни од владава. Дали е тоа некој нов начин на пиар на СДСМ, да сте буквално во секојдневна меѓупартиска војна на зборови со ВМРО, ДПМН? Па сега видете, се разбира дека ВМРО ДПМН си има еден поглед на тоа како го почнале својот мандат, меѓутоа треба граѓаните да ги подсетуваме и дури оние кои што ги поддржаа ВМРО ДПМН на председателските и на парламентарните избори, кои се тие ветувања кои што ги дадоа, кои што според нив веќе ги реализирале, меѓутоа кои се оние кои што веќе да ги реализираат или ги ветуваа во предизборниот период. Па сега некако како да ги заборавија, на пример, јас би рекла дека првото може би единствено реализирано ветување беше промена на законот на Зороду, односно да се додадат 4 нови министерства, што нешто што покажа дека и не е баш така едноставно и тврдењето на ВМРО ДПМН дека дуј оди во опозиција, затоа што за тој закон беше потребно двотретинско мнозинство и тој закон се изгласа токму со делот гласовите на дуј, што видовме дека всушност нешто предходеше, значи некако вид на договор предходеше неформирање на некаква сианкетна комисија, следење на одредени процеси во собранието и во Валдиво државата, што значи дека тоа е може би едно од првите досега оние предизборни ветувања кои што се реализира, што значи само се зголеми бројот на министерства, бројот на функционери, додека пак ВМРО ДПМН кога беше во опозиција, проблема беа директорите кои што ги менуваше владата, проблеми беа министрите, замениците министри, проблеми беа многу работи кои што сега некако не се проблем. Исто забележувате вие конкретно така, во таа смисла? Еве конкретно ВМРО ДПМН е едно од најгласните или од најгласните седници на кои што јас можам да се сетам и како претендничка и како министерка, беше кога се гласаше преговарачката рамка и тогаш видовме многу
интересна, така ќе наречам во наводници дебата во Собранието на Република. Со вувузелите на Република Македонија, да, и не само со вувузелите. Видете, тоа беше многу не примерен речник и речник кој што го употребува пратеници кој што беше недоличен за во време на изборната кампања, нели, да се вети дека имаме и такви изјави кои што дека ако треба ќе се врати мандатот или да се одземе мандатот, никогаш нема да се употреби придавката Северна, дека преспанскиот договор ќе се ревидира. И многу логично прашање беше доколку веќе се обезбеди двотретинско мнозинство за се зголеми бројот на државни функционери, зошто во истата седница не беше ставено и не беше ставен и преспанскиот договор да се поништи или да се стави преговарачката рамка, она што се предвидуваше дека некако ќе се модифицира во однос или ќе се репреговара. И од друга страна гледаме изјави, да, премиерот има секојдневни средби со високи функционери, со амбасадори, со странски представници. Меѓутоа, многу голем дел од нив исто така му кажаа дека она што тој го ветуваше во предизборниот период, дека е веќе завршена работа. Имаше на таква изјава исто така од претседателката Силјановска Давкова, која што кажа дека преспанскиот договор е завршена работа, дека е готова работа, дека тука веќе нема што да дискутираме и дека таа е реалноста за на крајот вечерта кога се гласаше новата влада, добивме едно 5-минутно еден 5-минутен говор, каде што повторно опозицијата беше крива, односно ние бевме криви дека сега министрите и тие 4 нови ќе дадат заклетва со Северна Македонија, а тоа може се многу лесно да се реши, затоа што знаеме дека промените на Зороду беа потребни за да се формира таквата влада, значи таквото гласање наш предходеше, што значи дека ќе немаше потреба да се заколне никој на Република Северна Македонија, ако се остварија двете најголеми. Добро, сега има предизборни ветувања. Што е проблем? Дека го користат Северна, бидејќи тоа е спроведување на договорот, или како што велите, еве им кажа амбасадорите дека мора да се почитува. Сега видете, ние бевме предавници, ние бевме тие што што го подпишавме преспанскиот договор на социјалдемократскиот сојуз и владите што ги предводеше. Ние бевме тие кои што изнајдовме механизамот како еднаш премиерот Ковачевски го отфрли еден предлог, па потоа се најде она што беше најсоодветно во тие прилики во тој момент, па потоа нели тоа не чинеше за накрајот сето тоа да биде во предизборието тема, па сега некако да спласна тие емоции и да биде прашањето па добро, ете, добро, мора. Сега ќе го прашам ние Петрушевски. Мора тоа да го направиме, тоа е веќе готова, свршена работа и ние не можеме да одиме ништо против тоа. Во овој контекст што го зборува Костадиновска Стојчевска, кога се враќа, еве денојве се враќа нели оградата на владата, коментарите главно од приврзаните на СДСМ, па и некои од нив велат добро е барем нешто вратија, кога веќе не го вратија името, но дали ги разбирате сега позициите на Костадиновска Стојчевска кога е во прашање нели преспанскиот договор и користењето на Северна? А не можам да ги разберам за тоа што генерално и на господијата Бисера и на СДСМ позициите се малку лицемерни, која доаѓаат особено од политичка партија која што го спроведе преспанскиот договор на начин на кој што го спроведе. И во ниту еден момент ние не сме кажале дека го подржуваме тој договор нели, или било што, тој став наш против тој договор еден до ден денешен и сметаме дека е и договорот сам по себе срамен, и сега го сакате да навлегувам и во делот на начинот на кој што беше променето името, во делот на откажувањето од малцинствата во Егетска Македонија и сето оно што се го влечеше само по себе целиот тој договор и процесот на кој што тој договор беше донесен, така што тука нема никаква промена во ставот на ВМРО-ДПМНЕ. Оно што ние го велиме е дека ние нема талибански да настапиме на власт и дека сега ќе земеме ќе рушиме се што било претходно. Апсолутно наследуваме држава во таква ситуација во каква што наследуваме, за жал во многу катастрофална ситуација и од буџетска смисла и од сите ресори кои што треба да ги менаџираме и од тој од таа почетна точка натаму ќе гледаме да ги искористиме максимумите во дадената ситуација. Во делот на преспанскиот договор, во делот на тоа срамно име, нити сме го употребувале, еве јас лично сум 4 години пратеник, никогаш не сум го употребил претходно тоа име, ниту планирам да го употребам. Кога ќе поднесете закон во собрание како пратеници, нели група пратеници, ќе морате да го употребувате, значи. Така е, затоа велам, во делот на она каде што јас одлучувам или е колоквијална употреба и каде што можноста ми дава ми можност да не го употребам, јас нема да го употребам. Меѓутоа кога нешто насила е направено и кога имате договор таков каков што е катастрофален,
ставен во формално правниот систем во Република Македонија. Имате информација дека делот гласачите малку се почувствува изневерени кога еве сепак се употребува северна заклетвата на примерот. Тој во обичниот говор користи Македонија, македонски така натаму. Меѓутоа Силјановска не го кажа тоа, па видовме каква бура на реакции предизвика тоа и во Брисел и во Вашингтон, во Грција, да не зборувам. Имате ли повратно некакви такви информации? Тоа е целата штета која што е нанесена на Република Македонија од ваков катастрофален губитнички договор кој што го потпиша ССМ како преспански договор. Сите тие реакции се фактички штетата која што ја имаме и ќе имаме долгорочно. Значи тој договор е во формално правна процедура во Република Македонија и во одредени аспекти треба да се почитува. Да, тешко ни е и премиерот сам изјави дека му е тешко што заклетвата како формален акт кој што е пропишан во деловникот и во законите на таков начин на како што е потпишан, затоа што различно е делот на заклетвата на председателката, таму стои се уште со Република Македонија, во делот на заклетвата на владата е сменето и е со тоа ново име. Меѓутоа, знаеме и свесни сме на емоцијата која што тоа ќе предизвика кај дел од нашите гласачи, меѓутоа сме немочни, имаме простор да играме талибански, или имаме простор да мислиме и да играме државнички. ВМРО ДПМНЕ било и е државотворна партија, модерна европска партија и секој ќе го избере тој пат. Што се однесува до делот на проектите кои што ете сме ги исполнили, ја благодарам на Бисера што ме подсети за дел од проектите кои што нема време во едното излагање да ги споменам. Не, не може се во едно, како што е делот на реконструкција на министерствата, тоа е нешто што стои во нашата програма, нешто што е ветро, нешто што веднаш го направивме. Не значи тоа зголемување на вработување или зголемување на функционерски места, апсолутно значи кратење на функционерски места, затоа што таму не се работи само за министерства, туку се работи за дел од органите на државна управа кои што се укинуваат, агенции и така натаму, каде што се кратат многу функционерски. И да не забораваме уште едно предизборно ветување кое што веќе влегува во поминана влада и влегува во собранијска процедура, тоа е укинување на економските директори, со што ќе се намали исто така бројот на функционерските позиции и намалување на бројот на членови на управните одбори во тие здравно здравствени установи. Треба да донесе поголема ефикасност во работата. И да се намали дуализмот и се она што следи. Бидејќи рековме дека рековте намалување на бројот на функционери, јас еве нема додам на некое друго министерство, ќе го земам Министерството за култура, сега е Министерство за култура и туризам. Прво, никаде не видовме дека Агенцијата за туризам за промоција се укинува. Второ, има една функционална анализа која што ова министерство, заедно што се три други, беа пилот министерства, која што аз ви ја покажав на таа седница, како всушност треба да изгледа и што значи намалување на број. Значи дека управата за заштита 2022 завршена. Што значи дека управата за заштита на културно наследство и агенцијата за филм за да се намала две директорски места влегуваат за под како директорати во Министерство за култура и со тоа се менува Министерството за култура, односно овие два директори се бираат независно на конкурс така натаму и така натаму, некако сега што е значување на влада. Што значи дека Министерството за култура и туризам, освен што добива поголема задача, односно го зема и туризмот, никаде не видовме известување, напротив, видовме само именување на првите неколку влади, не видовме дека Агенцијата за туризам се укинува, видовме нов директор на Агенцијата за на управата, се извинувам, заштита на културно наследство и валјда ќе видиме нов директор на Агенцијата за филм. Што значи дека, напротив, имавме министерство кој што се раздели во две. Тоа значи, сега ќе видиме на седницата за избор на заменици министри. Видовме министер, заменик министер, сигурно ќе видиме нов државен секретар. Што значи дека не видовме никакво намалување, односно, економските директори, да, се укинаа, тоа беше и на министерот кој што, нели, во 2017-та, не така далечната, беше министер за смрт, според ВМРО ДПМНЕ. Тоа е, да, нешто што беше ветено и остварено, меѓутоа, во однос на преструктурирање на министерствата за нивно подобро функционирање, тоа го нема бидејќи не се следи ниту една препорака за намалување на бројот на функционери и подобро како да функционираат министерствата. Што значи дека некако не држи тезата дека се намалуваат функционерите или се намалуваат директорите, бидејќи дали е прашањето само за намалување на функционерите или дали подобро да функционираат работите? Па сега еднаш се беше кажано дека треба подобро да функционираат, меѓутоа тука веќе настанува и дуализам. Да, ако е Министерство за култура и туризам, значи Агенција за туризам во која форма Петрушевски ќе продолжи да продолжи да постои? Законот за државна управа, организација и работа на државна управа е сменет. Во самиот закон стои дека во рокот 6 месеци ќе бидат усогласени сите други останати закони кои што се врз основа на овој системски закон.
веќе во собранијска процедура се влезени законите од делот на енергетиката, Министерството на оформинување за енергетика, рударство и минерални суровини, каде што имаме веќе 10 закони кои што ќе се сменат, каде што се укинува Агенција за енергетика и други институции. Сите овие работи ќе одат тековно, постепено се работи на нови законски решенија и сите овие закони ќе доведат до тоа да имаме многу помалку функционери, а многу поефикасна државна управа која што ќе одговори на модерните барања и потреби на граѓаните. Значи таа анализа е направена. Еве Бисера во нејзиното министерство имала функционална анализа, имали време да ја реализира таа функционална анализа и да го спроведе тоа што го говори. Не успеале да го спроведат, граѓаните гласале за оваа програма, за која што без разлика оваа програма добила легитимитет од граѓаните, ние сега да сме должни како политичари да ја спроведеме оваа програма. За ова треба двотретинска мнозинство. Да, вие немате дури ни за уставните измени, ако беше ветувано. Беше доколку било квалитетно, еве ние како успеавме да обезбедиме, излеговме, разговаравме, обезбедивме. Легитимно е во политиката. Тоа, ова е, малку се тука ја измешавте темата, тоа морам да објаснам. Ова не се, нема допирна точка со тие анализи кои што беа понудени за Министерство за култура, Министерство за земјоделство и шумарство, економија и МИОА. Ова нема допирна точка. Затоа што во законот кој што го изгласавме пред да се формира новата влада, ова што ја кажувам во законот воопшто не стоеше. Така е. Туку само сека дека се додаваат ингеренции на Министерството за култура. Се тргаат од делот на Министерството за... Не, никаде тоа не беше така кажано, ќе биде и ќе се дојдат законите. Ќе видиме дали тоа значи дека директор на Агенција за промоција на туризмот ќе има нов назначен или тој или таа агенција со некаква си владина одлука ќе престане да со постои. Закон се тоа ќе се регулира во наредниот период за сите, не само за министерството кое што вие сте го раководите, туку за сите министерства. За ова веројатно ќе генерално немаме нови министерства, туку имаме издигање на агенција на ниво на министерства, префрлување на сектори во различни министерства. Да, па ќе видиме што ќе се случи. Така што да, ќе дојдеме до нивото да имаме многу помалку време на функција. Ајде да се вратиме околу вас, околу преспадскиот договор. Еве неизвестно е сега на самитот на НАТО во Вашингтон дали ќе дојде до средба со на Мицковски, премиерот Мицковски со Мицотакис, иако оние што ги следат овие случувања знаат дека однапред најчесто не се планираат на такви настани средбите, меѓутоа можно е да се случи, никој не исклучи, па дури ни грчкиот премиер. Владата вчера брифираше дека е добро да се покрене тоа прашање, ако се покрене, иако Пентагон нели упати порака да се остави споров надвор од НАТО самитот, ќе видиме што ќе се случи. Реално, Костадиновска, што очекувате вие? Најпрво пред да пред да одговорам на тоа прашање, јас би сакала да напоменам дека денес премиерот со неговата владина делегација е токму на овој многу значен јубилеј, 75 години НАТО, токму заради тој преспански договор. Ние станавме земја членка на НАТО и кога тој договор се ратификуваше во нашето собрание, сите се сеќаваме на снимката кога сите аплодира, а сегашниот премиер, мислам дека тогаш од функција на лидер на опозиција, не аплодираше и само си го намести костумот, еве така да кажам, што значи дека денес се многу моќни пораките што ги испраќа тој и неговите колеги од владата, односно министрите кои што се со него. Ни следиме нивните јавни изјави, се многу моќни, дури министерот за надворешни работи и надворешна трговија, ако не се лажам сега е, веќе испрати порака во поддршка на бомбардирањето на Русија врз детската болница во Украина. Што значи дека сега наеднаш сите сме НАТО, односно we are NATO, но тогаш кога беше ратификуван договорот во собрание, сегашниот премиер не се ни удостои да го тоа да го честита, да даде аплауз, бидејќи благодарение на постигнувањето на потпишувањето на тој преспански договор, чисто резултат промена на името на државата на никој не му беше мил. Меѓутоа слушавме, имавме дека една гарнитура која што имала можност, шанси и обиди тоа да го направи повторно со промена на името на државата и тоа одбиле од икс причини кои што сепак таа владеачка гарнитура еден ден ќе мора тоа да го објасни. Што значи дека средбата меѓу нив двајцата е нешто што е, повторно ќе кажам, производ на тој преспански договор и не учеството таму на владината делегација е и седењето на таа маса со сите земји членки на НАТО е резултат на преспанскиот договор. Средбата дали ќе се случи или не, сепак остануваме еве. Како гледате вие на Мицотакис? Да, дали грчката страна ги оствари своите делови од обврските, бидејќи тоа е најчестата причина употребата. Буквално видовме деновиве се број колку пати се кажало Македонија, македонски и така натаму. Тоа беше нели постојано тема, броја колку време ке
колку пати, односно, ке се каже во собрание и така натаму, така е во правосте. Дали грчката страна ги исполни своите обврски, односно делот од тој преспански договор, еве премиерот ќе има можност и да го праша и да побара да проложи со ратификација на тие протоколи кои што се уште не се ратификувани. Ние бевме многу често обвинувани дека сме некогаш дури премногу добрососедски настроени, така натаму, меѓутоа знаеме што значи напредок на државата и верувајте дека и покрај тој процес што го поминавме, навистина беше многу добро да бидеме пример за тоа како можеме да ги решиме проблемите со една држава со која што многу долго време бевме туркани во некаква вештачка војна. Дали тоа беше со проектот Скопје 2014, дали беше со реториката тоа што потребуваше и така натаму. И повторно ќе кажам, промената на името на државата ниту мене, ниту на тогашниот премиер, ниту на никој не му беше нешто што многу радо го направи. Меѓутоа тоа беше единствен излез за ние денес да имаме стабилна држава, да бидеме обезбедени и да станеме земја членка на НАТО. Така да премиерот ќе има можност еве да разговара со Мицотакис и да тоа што нас тука ни го кажува дека тој не го потребува уставното име на државата заради тоа што Грција е проблеми, тие не ги не ратификувале три ако не се лажам протоколи, не почитувале одредени одредби од преспанскиот договор. Еве сега е време да му каже, меѓутоа само да не испадне со една поранешна снимка која што ја гледавме со бугарските власти каде што тука велеше едно за за македонската јавност, а во бугарската јавност велеше дека се е во ред, се ќе се прифати од договор за добрососедство, дека дури мислам дека имаше еден обид за зборување на бугарски јазик. Е, тука е Петрушевски, ке одговори. Ако може вака да почнеме прво. ВМРО ДПМН е проевропска партија од самото основање, за разлика од ССМ. Од самото основање ми имаме проевропски вредности, негуваме проевропски вредности како и до дел од идеологија на нашата политичка партија. Уште во самит, на самитот во Букурешт, на самитот на НАТО во Букурешт 2008-2009 година, ако се сеќавате, бе исполнети сите услови за Република Македонија да стане членка на НАТО. Значи, се што било работа, реформа, било сработено во тој период. Блокадата дојде од Грција поради името. Демант на сето ова што го зборуваат представниците на СДСМ, кои што никако да ја прочитаат пораката од народот, дека одат контра волјата на народот, тие кои ми ја укажува и на референдуми, на избори локални, на парламентарни, на сите можни начини ми укажува пораката, тие се упорни во фактот дека направиле добар договор кој што 80% од македонското население смета дека е катастрофален. Демантот ни дојде директно од подписникот Ципрс, кој што на еден форум заедно со Заев, нивниот поранешен председател, пред него, пред негови очи во очи му рече дека морале да го прифатат тоа име кое што го прифатиле Грцеле, затоа што ќе биле под притисок од геостратешките политички моменти кои што следуваат и ќе прифатиле има Република Македонија. Значи, требало да го послушат народот, требало да ја послушат опозицијата, да не брзаат по принципот на свитка на кичма, се што ќе им кажат од надвор, се да прифатат, и сега ние ќе имавме многу подобар договор од овој кој што ќе имаме сега, кој што сега па ретерираат, ете, им било многу тешко да го спроведат. И ке имавме многу подобра позиција на Република Македонија. Немаше ни да тоа да ни се случи проблемот со Бугарија, затоа што они видоа кога можат грците, значи дека можеме и ние, и врз база на таков еден притисок, со таква една влада, со свитка на кичма која што потпаѓа под притисоци, успеја да наметнат и бугарите договор. Што се однесува до делот на учеството на самитот на НАТО на премиерот Мицковски, апсолутно таму ќе ги браниме, штитиме нормално нашите интереси на нашата држава, интересите на НАТО како членка на НАТО, и тука нема никој дилема и ниту некогаш било кој член или функционер на ВМРО-ДПМ не имал различно мислење од ова кое што го имаме денес. Мицотакис, доколку сака да покрене некое прашање, тоа го изјави самиот премиер Мицковски, спремни сме да разговараме, да дебатираме, имаме свои аргументи на маса, можеме јавно пред сите и пред целата европска јавност да ги изнесеме и да видиме кој почитува или не почитува меѓународни договори. Ке имате право, Костадиновска, да му одговорите на Петрушевски, меѓутоа од денешен аспект се навраќам постојано во изминатиот период дека бевте на власт и сада сама и ДУИ велеа следниот месец до нова година, после нова година до избори ќе имаме 80 претеници и ќе се изгласат уставните измени. Тоа не се случи. Дали тоа беше нечесно испрема гласачите на сада сама и ДУИ, еве да кажам? Како гледате од денешен аспект на тоа? Постојано се фаворизираше темата. Очекувате дека ВМРО-ДПМН ќе ги предомислите, ќе гласаат или што беше денешен аспект? Поентата еве на тој начин како ја водевте
таа ситуација. Од денешен аспект, тоа јас би го оценила како несоработка на опозицијата од позиција на опозиција, што значи дека беше кажувано цело време, дури тие мислам дека и сами тие имаа кажано, дека уставните измени се случат под нивни услови и кога тие тоа ќе се чувствуваат спремни да го направат. И тука постојано ја слушам исто за реторика, ова истото, дали е влада со свитка на кичма, ваков договор, таков договор, меѓутоа, она што ВМРО-ДПМНЕ не треба сега да го сватија дека е власт. И кога ние велиме дека имаат обезбедиле двотретинско мнозинство, јас да бев на нивно место, тоа ќе го направев исто да седница и кечев еве, тоа што го ветувавме, нов поништување на преспанскиот договор, подобра преговарачка рамка, бидејќи тие и претходно сигурно дека имаа некаков контакт во најмала рака со нивните сестрински партии во овие две држави, во Бугарија и во Грција. Што значи дека тие можеа тоа да го направат одма истата вечер, како што кажав. И тоа е тоа што има, тоа е тоа што и кај нивните гласачи се забележува дека се почувствува на еден начин излажани. Што е она што од оваа перспектива јас сега можам да го кажам во однос на уставните измени? Беше постојано ние имавме контакт со ВМРО-ДПМНЕ од аспект на тогашна опозиција. Има информации како се одвиваат одредени процеси. Се разбира она што требаше тие и докаде што имаше можност да го знае. Меѓутоа не се договори, имаше обиди таму, имаше и Павле Трајанов, се сеќавам во тоа време имаше обиди да се договорите, меѓутоа не се случи. Тоа беше еден процес кој што не беше ексклузивен за Социјалдемократскиот сојуз, за ДУИ, за партијата на Павле Трајанов, за ЛДП и за така натаму. Тоа беше еден процес кој што требаше да биде за Република Македонија. Што значи дека тоа не беше процес кој што ние сакавме да го направиме, туку тоа беше начин како да се продолжи понатаму со целосна интеграција на во Европската унија, да станеме полноправна членка на Европската унија. Тоа не беше процес кој што ние како партија или како влада сакавме тогаш да го преграпчиме, туку опозицијата имаше шанса активно да учествува. И тоа видовме тие како учествува во усвојувањето на преговарачката рамка. Иако морам да напоменам дека и самиот Мицотакис на истиот по повод истиот самит, туку даде изјава дека и него не му било мило што во тој договор се е признаен македонскиот јазик, македонската култура, дека е признаен македонскиот идентитет. Меѓутоа, тогаш морало тоа така да се случи. А тогаш што е проблем и да сега, се каже македонско, македонски, и сега, ако е признат идентитет? Воопшто не е проблем, па види, таму има центар за македонски јазик. Да, во ред, таму има центар за македонски јазик. Меѓутоа, ние сме потпишале договор каде што нашето уставно име е Република Северна Македонија. И тоа е тоа на што тие реагираат. Затоа што, повторно ќе се малку сакам да ве вратам назад, ние имавме и во предизборниот период изјави од сегашниот премиер, од сегашната председателка, од сегашниот министер за внатрешни работи, дека преспанскиот договор е готова работа, дека никогаш, ниту во преговарачката рамка, ниту во договорот со Преспа, историјата, јазикот, идентитетот и културата не биле засегнати. Тоа мислам дека беше во едно гостување на национална телевизија, каде што го изјави председателката Силјановска Давкова, дека никогаш историјата не била предмет на преговори, дека никогаш културата, јазикот, идентитетот не ни биле нас загрозени. Меѓутоа, она што јас можам да го кажам сега е дека аргументите тогаш беа дека ВМРО-ДПМНЕ не сакаше да ги поддржи уставните измени, само дека се опозиција. Велеа под бугарски дека. Добро. Мислам дека ги измешавме и преспанскиот и бугарскиот. Ајде, полека да заокружиме ватима многу, да. Значи апсолутно ВМРО-ДПМНЕ ниту му било понудена некаква соработка, ниту учествувало било кој од иве договори. Знаеме како се донесува. Сега нечам да се навраќам на назад на пресконференција, тогашниот премиер ги кажуваше имињата кои што ги договарал, па прво беше едно име, па бил спремен да влече за тоа име, па потоа дое друго име. Значи тоа врска нема дека во позицијата бил. Во делот на договорот со Бугарија иста приказна, во делот на преговорачката рамка уште по-катастрофална ситуација. Во собрание се гласа за клучоци за преговорачката рамка без да биде доставена преговорачката рамка до опозицијата. Ние како опозицијски преденици ја немавме преговорачката рамка. Како мислите да гласаме за клучоци, што е формално правно добро, но ништо? Тоа не требаше ли владата да го донесе? Зошто да гласа? Не го донесе. Затоа тогаш и медиумите реагира и сите можеме да ги вратиме на назад. Значи, и најголеми интеракции наши беа дека Бујар Османи ја криеше преговорачката рамка од нас и не ја доставуваше, ја доставија многу подоцна. Во делот колку сме ги заштитиле... Ја доставија или не ја доставија? Не ја доставија до моментот на гласање на заклучоците. Гласа заклучоци вашите колеги, пратеници во собранието, кои што беа и се наложува на владата да го заштити ова, се наложува на владата ова, немаше ништо од делот на преговорачката
правилата рамка. Таа ја пуштија сосема позадно и по истиот принцип на Знаев. Најпрво имаше еден формат, Ковачевски премиерот тогашен, излезе, па рече ова е неприфатлив, па глумеше мачо таму нешто требало да се удира во Бристел, не дома, па за два дена прифатлив. Значи, народот е многу умен и многу паметен и многу се сеќава како и што се случувало во минатото, така што вакви невистини не може да поминат кај граѓаните. Во делот на придавката, мислам дека, да кажеме дека се заштитени интересите, идентитетските, националните интереси на македонците пред се со еден таков договор, зборам за преспанскиот, од една страна, и од друга страна, да ги менувате имињата на сите национални институции, секаде каде што имаше македонски национален театар, македонски ова, македонски она, да се бришат од оваа влада, и сега да дојдем тука на емисија и да ни кажат, а па може да се употребува македонски, а ние туку така им текнало на владата, да го тргне македонски од секоја можна институција. Па не објаснуваше и Бујар Османи дека македонски се однесувало на едно, на државата, не на етникумот и така натаму. Ние не зборуваме овдека за државата, зборуваме за чувствата на македонците и на македонскиот народ. Со овој преспански договор се погазени чувствата пред се и над се на македонскиот народ, затоа што така, никој не му се менуваше Колега името Дране, осен на македонци. Тоа не е мојот став. Тоа е ставот на 80% од населението во Република Македонија. Зошто тоа не го направите со првиот обид, со, односно со првото обезбедување на двотретинско мнозинство? Еве сега и за тоа ќе ви одговорам. Зошто не го ставивте на дневен ред дозволиш... тогаш? Мислам, тоа видите многу легитимно прашање. Супер, затоа што сакам да ви одговорам. Ние имаме двотретинско мнозинство обезбедено за законот за државна управа. Добро. Значи ние како пратеници имаме, добро, како ВМРО ДПМНЕ, имаме 58 пратеници. Така. Во нашата коалиција имаме 70 и нешто така, пратеници. Значи така, ние немаме двотретинско мнозинство, ние мора да разговараме со опозицијските партии за да обезбедиме двотретинско мнозинство. Бидејќи значи, Дуи дека не сака да го врати името, еве ние се обраќаме до вас и доколку вие како опозицијска партија се спремни да ги дадете ваши 18 пратеници, ајде да го ставиме на дневен ред уништување на овој договор и да го поништиме доколку сте искрени во ова што го говорите. Сега, сега јас да ви кажам како тоа изгледа, колку несериозно изгледате како партија. Цела кампања и предизборие бевте најголемите патриоти. Знели, никој друг не беше толку голем македонец, значи тука тоа беше со... Тоа се факти. Тоа е... Па ќе видиме. Значи, бевте најголемите патриоти. И сега, сакате да ми кажете дека при првото обезбедување на двотретинско мнозинство одбравте поголем број на функционери, наспроти, да докажете дека сте уште поголеми патриоти и да кажете дека прва точка ќе биде поништување на преспанскиот договор, па после ние ќе одиме понатаму да правиме формат, да правиме формат за промена на Зороду. Секој закон двотретински си се преговара. Ако јас сум ја водела кампањата, ветувајќи дека, сега морам да искарикирам за да не бидам погрешно сватена, ако јас мојата кампања сум ја водела дека Министерството за култура ќе стане Министерство за култура, туризам, заштита и така натаму и така натаму, значи морам да искарикирам да напоменам. И ако јас влезам во собрание и видам дека обезбедувам под било кои услови двотретинско мнозинство, па јас прво што ќе направам, ќе си го прво ке што ќе направам, па во програмата ви се темелеше вас на поништување на преспанскиот договор. Не беше такво нешто. Еве нашата програма. Ако јас речам дека ќе ви ја поклонам после да ја прочитате и да ми најдете каде има овдека ова што вие го говорите. Каде, во која страна? Немојте, па цела предизбор... Имаше изјава од вашиот премиер, сегашен дека... 242 страни. Никогаш нема да го потреби името, ако треба да му се одземе мандат. Тоа е фактот. Ајде сега, кажете ми вие, каде тоа го пишува во нашата програма? Рековте дека сме го имали во програма. Ако јас... Гледам дека сум обезбедила двотретинско мнозинство. Многу е логично дека најголемото предизборно ветување прво ќе си го остварам, да си обезбедам многу мирни 4, па дури можеби наредни 4 години, наместо прво што ќе направам да го променам системскиот закон кој што ми дава нови 4 министерства. Тука нема никакво издигнување на агенции на ниво на министерства, тука има зголемување на бројот на функционери. И толку е. И сега да правиме вакви финтини, ајде сега еве го предлогот на маса. Ви имавте многу предлози на маса за да може државата да оди напред, иако бидејќи велите дека сте проевропска партија. А никаде немате во статутот ни Европа, ни европски вредности, сега сте најнаш проевропски ориентирани. Вие во 2021 година името на државата го тргнавте од вашиот партиски статут. Тоа е и друго едно прашање и сега јавноста се прашува, ако најголем проблем беше преспанскиот договор, зошто не беше тоа прва точка на дневен ред, па после да одиме
Тоа беше најголемо предизборно ветување, па после да одиме промена на Зороду, за да ги на реализирате 1198 проекти, да. Па да се оди, значи вие тргнавте во една програма за која што не бевте сигурни дека ќе можете да го промените Зороду. Што ако не се изгласаше на пример тој закон? Значи дека програмата ќе пропаднеше. Значи дека ќе немаше онака да изгледа владата како што изгледа денес. Сакам да ви кажам. Си го излажавте членството. Затоа што. Видите сега. Бевте, како да ви кажам, преспански и беше легитимно како опозиција од позиција на опозиција. Беше дека е реалност преспанскиот договор што пред неколку години. Ништо различно ние немаме. Но имавме многу силни пораки испратени во предизборниот и во изборниот период. Навистина имаше многу силни пораки, морам да кажам дека најголем дел од граѓаните тоа го четуше сеаде да преминеме на уште неколку теми бидејќи ќе ни помине емисијата. Ајде. Благодарам за можноста. Значи, најпрвин, ова е програмата со која што ВМРО ДПМН излегло на избори, ја доставило до секој еден граѓанин и ја добило доверувата да ја предводи владата и да ја менеджира државата. Во таа програма, на страна 98, се реорганизација на министерствата, институциите и тука се наведени сите, меѓу кои е и вашето Министерство за култура и туризам и се го објаснува. Имаме многу убави овдека работи кои што се надевам ќе добиете, ќе дадете подршка како што е собрание за 90 со 90 претенденци една изборна единица и сега да не ја читам целата програма. Тоа сме го ветиле, тоа го реализираме веднаш. Ова што вие инсинуирате е во немоќ да си го оправдате со сениот пораз. Наместо да се грижите за членовите на ВМРО-ДПМН, вие по логика на нештата, треба се грижите за членовите на СДСМ, кои што ви дадоа 180.000 гласа за жал на последните избори, а уште повеќе голема разлика во Битола, каде што изгубивте не знам со колку илјади разлика. И натаму треба да си го насочите фокусот, вниманието и грижата. ВМРО-ДПМН никаде и никогаш во предизборната кампања не ветило на никому уништување на преспанскиот договор. Никогаш и никогаш не ветило. Дека е штетен, е штетен, сме го збориле. Дека сме се бориле против тој договор, сме се бориле и ќе се бориме. Меѓутоа, свесни во каква политичка состојба е државата. Но добре, сериозни критики од Вашингтон и од Брисел дека договорот мора да се почитува да не зборам. Тоа е повторно, ќе велам. Тоа е тоа наследство кое што ние го добиваме од СДСМ со еден ваков начин на добиен договор, кој што го они и подпиша, и договорија, и спроведува на начин на кој што го спроведува. Тоа е наследството кое што ние го добиваме, тоа е дека ќе имаме такви критики. Меѓутоа, дека ние сме ветиле дека ќе го поништиме договорот, нити во пишана форма, нити во било каква изјава, затоа што наиста оваа емисија со незината колешка Петреска, Славјанка, ја имавме истава дебата, и јас си реков, те молам, кажи ми кој кога рекол такво нешто како што вие го говорите. Таа ми рече, ќе ти обезведам видео снимци, еве ги помина месеци нешто. Денес се уште ги не имам добијано тие снимци.